Државата губи стотици милиони евра поради нецелосно пријавување на платите на работниците, се вели во најновата студија на Економскиот институт Finance Think. Непријавената работа изнесува 21,1% или 1 милиарда и 100 милиони евра. Најчести прекршители се фирмите во преработувачката индустрија и градежништвото. Интересно е што во трговијата и градежништвото, кој учествува со 48% во вкупно непријавената работа, повеќе има целосно непријавени работници, додека во преработувачката индустрија тие се легално вработени, најчесто на минималец, но разликата се дели како плата во плик. За да се реши овој проблем, Finance Think препорачува да се потикнуваат стартапи во сектори со ниска продуктивност, владата да понуди таргетирана финансиска помош, да се зајакнат контролите на институциите. Неформални работници пак претежно има во секторите за миоделство, градежништво и трговија. Тие обично работат во рамки на мали предпријатија и функционираат како самовработени поединци или неплатени семејни работници, често заработувајќи плати кои паѓаат под законски задолжителната минимална плата. Оваа категорија работници првенствено опфаќа мажи со пониско ниво на образование отколку жени во различна демографија. Домакинствата не пријавиле 157 милиони евра, од кои 111 милиони евра приходи од вработување, 42,3 милиони евра од приходи од самовработување и речиси 5 милиони евра од капитални приходи. Не се пријавени дури 70% од наплатените кирии од изнајмување станови и куки. При тоа побогатите семејства затајуваат повеќе приходи, а кај посиромашните тоа зависи од образованието. Колку се пониско образовани, повеќе имаат тенденција да не ги пријавуваат парите. Да се понуди финансиска помош за дел од овие луѓе, најчесто за наетчи, како мали градежници, молери, автомеханичари, да се префрлат од сивата во легалната зона, за Finance Think е клучно во борбата за формализирање на економијата. Според институтот, необходни се и строги мерки на надлежните институции за стопирање на случаите плата во плик. Државниот инспекторат за труд би можел да ги фокусира своите инспекции на фирми и сектори кои имаат голем процент на работници ангажирани на непријавена работа, додека управата за јавни приходи може да се фокусира на фирми и сектори кои имаат поголема загуба на бруто додадена вредност. Борбата со сивата економија и наплаќање на што е можно повеќе даноци ќе бидат главни предизвици за новата министерка за финансии. Најави таа пред да ја преземе функцијата. Мора да ја знаеме структурата во делот на даноците по дејности, независно дали станува за ДДВ, за персонален данок, дали со цел, данокот на добивка и така натаму, со цел да видиме секоја дејност како учествува, што ни се случува и така натаму, и нормално борбата со сива економија, тоа е нешто кое што, кога зборувам за поврзување помеѓу двата системи, Царина и УЈП, в суштината е тоа, да ја спречиме сивата економија. И покрај високото учество на неформалната економија, сепак таа бележи тенденција на намалување од над 40 на нешто над 20% во 2024 година. Во извештајот е наведено дека за тоа особено придонеле промената кон режимот на рамен данок во 2008 година и воведувањето минимална плата во 2012 година.